23 април, Светски ден на книгата и авторското право. И оваа година библиотека Феткин го слави овој ден. Оваа година заедно со подрачното училиште од село Свирково, Пере Тошев, односно Основното училиште Пере Тошев од Росона. Оваа година имаме замислено работилница со овие ученици под наслов „Книгата прозорец кон светот, оживеј ги моите омилени ликови од книгите“. 23 април е Светски ден на книгата од 1995 година, кога УНЕСКО символично, поради тоа што во 1616 година на исти ден се починати двајца големи автори, Вилјам Шекспир и де Сервантес, и баш заради тоа секоја година во светот се слави овој ден како ден на книгата и авторското право. Имаме добар закон за авторско право, меѓутоа сѐ уште ги немаме сите елементи за авторско право. На пример, во западните земји има целосна полиција која што посебно работи на заштита на авторското право. Сепак кај нас постои закон кој што е строг и кој што се почитува доколку се почне постапка. Затоа на овој ден, заедно со нашите ученици, ќе направиме три активности, поделени се во три групи, во три различни возрасти на ученици. Едната група работи активноста „Мојот прозорец кон светот“, каде што се обработува лектирата „Споменка“, ги прикажуваат на различен начин ликовите и самата содржина од лектирата. Најмалите ученици ќе направат вид на сликовница од лектирата „Доктор Овболи“, а средната група ќе даде на хамер пораки на различни јазици, бидејќи книгата се чита и се пишува на различни јазици, како пораки за важноста на книгата и цитати од книгата „Ана Франк“. Би сакал како библиотека Феткин да му го честитам празникот на сите автори, на сите издавачи и издавачки куќи и секако на сите љубители на пишаниот збор. Драги ученици, денес сме собрани да го обележиме 23 април, Светскиот ден на книгата и авторските права. Ден кој се слави по иницијатива на УНЕСКО. Овој ден не потсетува на важноста на книгите, знаењето и почита кон авторите. Книгата е нешто повеќе од хартија и мастило. Таа е извор на знаење, инспирација и мудрост. Преку книгите патуваме низ времето, ги запознаваме различните култури и учиме важни животни лекции. Читањето ни помага да размислуваме, да сонуваме и да станеме подобри луѓе. Неслучајно, овој датум е поврзан со писатели како Вилијам Шекспир и Мигуел де Сервант, чии дела оставиле неизбришлива трага во светската литература. Но покрај читањето, овој ден не потсетува и на значењето на авторските права. Секое дело е резултат на труд, креативност и посветеност. И затоа треба да го почитуваме и заштитуваме. Драги ученици, нека овој ден биде поттик да земете книга во рака, да откриете нови светови и да ја развиете љубовта кон читањето. Книгите се нашите верни пријатели кои секогаш имаат што да ни кажат.